Според систематизација на работни места, Народниот музеј во Велес располага со 17 одредени позиции. Моментално бројката на вработени е многу мала, поточно има само 11. Од стручни лица, тоа се историчар, археолог, историчар на уметност и етнолог и документатор. Значи, пет стручни лица, другите се техничко помошен персонал. Во Горно Врановци имаме еден вработен, на Спомен костурницата имаме еден вработен, во ликовниот салон, така да вкупно околу 11. Како што изјави директорот Клифов, во 2019-тата испратиле барање до МИОА за пет нови вработувања, при што им било одобрена како од МИОА, така и од Министерството за култура и Општина Велес, но добиле негативен повратен одговор од Министерството за финансии. Кога стигна до финансии, нашето барање беше одбиено за нови вработувања, така да сега направивме и ново барање за 2021 година за седум нови вработувања, бидејќи ако се промени законот за пензионирање, музеот ќе остане само со осум вработени. Па очекуваме во 2021 година да ни дадат некое ново вработување и сакам тоа да потенцирам дека во 2019 година, кога ги примивме трите нови вработувања, до 2019 година, 15 години музеот немаше примено ниту еден човек, ниту еден вработен нема примено. Дополнително, од тројцата вработени кои што ги примиле во 2019-тата година, двајца заминале во пензија. Инаку, пред започнувањето на пандемијата од коронавирусот, посетеноста била огромна, но сега во екот е значително намалена.